Еве, читајте, читајте, нека чита моето поколение, моето слепо, моето заспано поколение. Се што постигнав, се што направив, се што создадов, име, знаме, држава, круна, престол, царство и слава до небеса, се распродадоа и го изедоа. И ова ќе им го речам на денешните македонски раководители, професори, научници, историчари, академици, дипломати и сите изроди и предавници. Не е крива Атина, не се криви Грците. Секој ако начека овци, ќе ги стриже. Криво е моето сегашно поколение, моето изродено поколение, моето вазалско поколение, моето заспано поколение, моето слепо поколение. Уште тогаш, еднаш, во една расправија, во редок миг на искреност, Исократ му рекол на Демостен: „Запри, застани, не е крив Филип, пријателе, не е крива Македонија. Криви сме ние што сме вакви никакви.“ Истото тоа сега ми се случува мене. Месечино, посестримо моја, кажи ми уште од времето старо, кога таткото наш Кандило ја виделеше мајка ти Луна, па се до тебе, до времево ова, до времето вечно, до кај што одиш, до кај што бродиш, дали негде другде, како во племево мое, предавството одлика се прави, а поразот срамен како победа се слави. Солун е наш! И Белото море беше наше, и Белата кула, и Белиот ангел, и Белата молња, и белото видело на Беласица, се беше наше. А сега што остана уште од Македонија? Само лути рани, изроди, вазали и јунаци завиткани во 300 лакти платно. Ако сакате да бидете луѓе или Македонци сеедно, ако сакате да го пропадите злото од Македонија, наберете три ракатки од три планини здравец, подврзете ги со три плетенки, исплетени од косите на трите ќерки мои, Касандра, Салоника и Европа. Натопете ги во три бели извори од три бели реки, во секоја по три бели капки од белите пени на Белото море, по еден нем пискот од белите грла, секнати во црните кледја на белото кале во Солун, од кај што изгрева мојот син, по една бела мугра од под белите девствени пазуви на трите беломорки, од кај што извира мојот сон, се да биде бело како бело утро, се да биде бело како бел ден, се да биде бело како белото видело во белите очиња на 30.000 загубени дечиња. Наберете три ракатки од три планини И пред да тргнете со душманот да се пазарите, погледнете ги во очи сите лути рани, земете здив од нескротено ждребе, голтнете бела молња, качете се на белата кула, полетајте со бели крила, тргнете по белиот ангел, најдете го Белото море. Од под глогов трн откорнете кремен и секало, запатете оган од врвот на ножот, што ви ја прободе најлутата рана. Запалете живо, врело кандило во обете голи дланки и однесете го таму горе кај Филипи, кај Божјата стапалка, кај македонската драма, кај македонската клетва, кај македонската солза, кај македонскиот камен, кај македонскиот темел, кај македонската надеж, кај македонската љубов, кај македонската вера. Во тебе, татко наш, ти што си горе на небото, иже јеси на небесјех. И тогаш таму, и сега овдека секогаш. И тогаш таму, и сега овдека секогаш. И тогаш таму, и сега овдека секогаш. Секогаш. Секогаш.